Вложувањето во земјоделството секогаш вреди, бидејќи производството на храна е една од најблагодарните професии. Да произведуваш храна за себе и за другите е предизвик. Треба да знаеш како, да сакаш и да можеш. А младите и знаат, и можат, и сакаат. Тие се нашата енергија која не движи напред, постојано со ентузијазам и верба да ги поттикнуваме, да ги охрабруваме и да им помогнеме да ги реализираат своите идеи и амбиции. А навистина, сѐ е полесно кога државата стои позади вас. Интересот на младите да започнат сопствен бизнис, и тоа токму во земјоделскиот сектор, секоја година расте. Тоа е и европскиот тренд, кој е тесно поврзан со зголемувањето на свеста за значењето на животот во здрава и еколошка средина и препознавање на земјоделското производство како профитабилен бизнис. А сето ова значи дека грижата на државата, преку поддршката наменета токму за нив, даваат резултати. Младите ја препознаваат можноста која им ја нуди државата, токму земјоделското производство да им биде примарен извор на егзистенција. На последниот повик за мерката 112, помош за млади земјоделци за започнување на земјоделска дејност, пристигнаа 111 апликации, од нив 50 апликанти ги исполнуваат условите и со нив ќе бидат потпишани договорите за добивање финансиска поддршка во форма на неповратен грант со вредност до 10.000 евра по корисник. Овие средства се обезбедени од Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој и претставуваат иницијална поддршка од државата за младите земјоделци да можат полесно да започнат свој бизнис, да создадат нови брендови на пазарот, да инвестираат во нови дејности преку кои ќе ги реализираат своите идеи. Сите одбрани грантови се врз основа на добри деловни планови кои имаат развојна компонента, го таргетираат домашниот пазар, користат сопствени ресурси и имаат компонента за модерно производство, со примена на добри земјоделски практики и грижа за животната средина. Радува податокот што на последниот повик подеднакво бил голем интересот и кај жените, и кај мажите кои се на возраст до 40 години. При тоа, побарувањата за грант се од сите земјоделски гранки: млекарство, сточарство, пчеларство, овоштарство, винарство, производство на сточна храна, како и набавка на земјоделска механизација. Денеска ќе ги доделиме првите шест од вкупно 50 договори за финансиска поддршка за одобрена инвестиција. Дозволете ми да ви честитам најпрво вам, кои сте овде присутни, но и на сите други кои не бевме во можност да ги повикаме поради актуелните здравствени протоколи. Мојата порака за сите вас е да продолжите да ни верувате. Продолжете да имате верба во својата држава и институциите. А ние ќе продолжиме и понатаму да креираме мерки кои ќе ве поттикнуваат овде, дома, да ја градиме својата иднина. На сите ви посакувам храбро и мотивирано да ги инвестирате парите. Новата година нека донесе нови успеси и уште многу нови можности. А најмногу од сѐ посакувам да добијам повратни информации дека вредноста на грантот сте ја мултиплицирале. Тогаш успехот на мерката за поддршката на млади земјоделци ќе знам дека е целосен. Ви благодарам.